Ние сме дојдени до некакви сознанија каде се направени пропусти и не се секогаш намерни пропустите, нели не секогаш колегите несовесно си работеле, меѓутоа во многу една чудна атмосфера се правени плановите, многу долго трае изготвувањето на плановите, многу често се менувала правилниците, законот многу често е менуван, така да е доведено во една состојба во која деталните урбанистички планови се во произведуваат дополнителен хаос во градот. Оно што очекуваме сега е, затоа што имаме направена евалуација на десетина планови во центар и ги имаме сознанијата, да се постапува по тие сознанија, препораките се каде да се подобри, што да се подобри. Во соработка сме и со град Скопје, затоа што и тие даваат своје мислења. Во соработка сме и со Министерството за транспорт и врски и заедно гледаме да направиме подобри планови. И мислам дека тоа ќе вроди во некаков плод. Мораториумот е еден начин, како што кажа и професорката, да се направи ревизија на донесените урбанистички планови. Мораториумот, мислам дека првично се однесува во однос на градењето. Редот во урбанизмот би се донесол и би се уредил со донесување на нови урбанистички планови, кои нови урбанистички планови треба во нив да бидат вградени одредби и насоки кои во досегашниот период треба да ги има направено општината центар, ако прашуваме конкретно за општината центар, која што има мораториум на одреден број на урбанистички планови. Значи, тие недостатоци во да се отклонат и да се новите урбанистички планови да бидат да нудат плански решенија каде што ќе се штити просторот, јавниот простор, а и воопшто хуманото живеење во еден град.